Денеска на визита ни доаѓа доктор Ирена Шуплиновска-Јордановска, специјалист гинеколог-акушер од клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. Поздрав до сите гледачи на канал 5 телевизија. Така, секогаш ги има во огромен, голем број, ќе биде така и денеска. Ќе упатиме до трудниците многу практични совети и информации како полесно и подобро да го поминат летниот период. Денеска имаме нешто пониски температури, ама допрва ни доаѓаат летните горештини. Како опуштено, релаксирано, пријатно да се помине бременоста во овој период? Летото е време за одмори, за опуштање за сите нас, меѓутоа високите температури и спарностите како може да бидат стресни и напорни за трудниците, особено оние што се кон крајот на вториот и третиот триместер, и со оглед на тоа дека трудниците и вообичаено имаат за 0,5 степени малку повисока телесна температура од останатата популација, имаат дополнителна тежина, носат товар. И не е така лесно да се преживее на 40 степени, па така да во емисијата ќе се обидам да одговорам на некои прашања, да дадам корисни совети како да го поминат тој период, со што да се хранат, какви течности да конзумираат, што да се облекуваат, како да се однесуваат на летување и така натака. Така да би почнала со нешто вообичаено, сите ги знаеме советите во однос на каква облека да носиме. Пак ја дадам препораката, тоа треба да биде, значи, лесна облека од природни материјали, памук, свила, лен. Исто се однесува и на долната облека, морам да напоменам за трудниците, да биде памучна, лесна, да не стега некаде, се поти организмот, се прават витки да не дојде до некои подложни некои инфекции, кожни, гливични и така натака. Треба да биде удобна, широка, да не стега. Секако, кога се излегува надвор, добро би било шешир, некој со поголем обод, наочари за сонце, кои што штитат, нели, од УВ зрачење. Во однос на обувките, исто да напоменам, добри се анатомски и спортски обувки, на некоја си висина 2-3 до 4 сантиметри, кој што е најфизиолошка и за рбетот, и најмалку се прават отоци. Не се препорачуваат, нели, скрос рамни апостолки тврди заради амортизацијата на стапалото, ниту пак премногу високи подпетици, нели, заради стабилноста, ризикот од пад и слични, значи, работи. Така да, најудобна и најкомотна облека која што може да ужива, тоа е и предност во летниот период, не треба да се преоблекуваат во слоеви како во зимата, можат само со едно фустанче со претелчиња да уживаат и да бидат, да речеме, што повеќе разладени во однос на облеката. Секако препораката е, доколку не мора да излагаат во период кога е многу топло, од 11 до 17 часот, да ги остават обврските за некој друг, може сопрукот да отиде до некаде, да го заврши доколку не е необходно. Тие активности што треба да се завршат доколку е жената дома или на работа, можат во утринските часови или попладнето, кога исто така би биле резервирани и прошетките. Збориме доколку се уште се наведеме. Потребни се и необходни се прошетките во секој случај, така? Ама барем во оној период, денот кога и ќе биде попријатна. Се прошетките се секако необходни доколку кога зборуваме за некоја здрава бременост, се активираат мускулите на телото, се разлабавува, значи, трудницата и психички, и физички. Треба да бидат умерени со некој лаган ход. Е, сега, во однос на спорт и активности, да речеме, често пати знаат да прашаат трудниците дали да спортувам, пошто еве сега е лето, може да излегуваат надвор и така натака. Препораката е дека доколку предходно спортувале и се наоѓале во некоја физичка активност, слободно може да продолжат умерено, секако со предходен преглед и совет од нивниот гинеколог, дали бременоста е во ред и дали го дозволува истото. Жени кои што досега немале физичка активност, што се вели не претрчале 5 километри или не биле на аеробик или нешто слично, тоа би бил голем напор и не се препорачува жени што немале спортска активност да почнуваат наново, евентуално може би исклучок некоја јога за трудници, некои такви работи кои што се заедно во консултација со гинеколог и со групи за трудници што држат јога и слично. Меѓутоа, тоа е малку нешто поинако, не е класична, да речеме, спортска активност.
Сега кога се зборуваме за активностите во текот на летниот период, мора обавезно да ја помениме, да ја напомениме исхраната и конзумацијата на течности. Летниот период среќа имаме нели не толку тешка храна за конзумирање, што е и препорачлива. Значи не важи онаа девиза дека треба трудницата да се исхранува за двајца, треба најмногу. Ама и апетитот е различен, да, различен, така. Се согласувам, да. Би требало некои 300 грами повеќе да речеме од вообичаеното кога не сме бремени, така да во лето треба да биде нели богато со зеленчук, овошје, житарици, протеинска исхрана и не треба да се оптеретуваме значи со некои тешки меса кои што може да бидат и недоволно обработени термички, може да бидат предизвик, не мора да има трување, меѓутоа доволно е некаков си дискомфорт во стомакот за трудницата да не се осети убаво, да се осети тешко, повеќе метаболизам се активира за обработка на таа тешка храна, дополнително се зголемува телесната температура и чувството на нелагодност. Така, кога сме... храната е дома подготвена, си знае, нели трудницата сама ја подготвува или пак некој за неја, кога е надвор од домот, така, не знаеме што, како е подготвено, приготвено и дали ќе е предизвика некаква. Да, треба, значи, да се избегнуваат и тука непастеризирани млека, сладоледи, некои недообработени, да речеме, пенјести шлагови од јајца или некои такви работи кои што може да предизвикаат значи во најмала мера дискомфорт и трујење со храна. Истото се однесува и на патувањата. Без разлика каде и да одиме и купечка вода да нели да пиеме, дали во Грција, дали на некое друго место, сепак производите на пример ги миеме со вода што е технички за употреба, меѓутоа нели е различита, секогаш имаме различно чувство да речеме на во стомакот, така да мора да се внимава тука околу конзумацијата на сите тие производи, да се носат и пробиотици доколку се случи некоја диареја, да се внимава, да се мијат рацете, значи хигиената, поише, нели сите тоа го знаат, меѓутоа да се обрне повеќе внимание кога се оди во странски земји, имаме и некоја патничка диареја. Така, како подготовка на трудницата, што е потребно таа да направи или пак да носи со себе? Доколку веќе се одлучи да се оди надвор? Доколку се одлучи, значи, да се оди надвор, секако, освен генералната, значи, подготовка во незиниот несесер, кој што би требало да вклучи и електролити, и пробиотици, pardon, би требало, значи, ретко помислуваат на тоа трудниците, меѓутоа веќе ако патуваат, поготово ако патуваат на некое подалечно место, ако тоа е морално да се случи и така натака, би требало да се носи крвна група, значи таа е особено важна, некоја евентуално за подалечно место и некоја кратка историја на анамнеза на болеста, прегледи и такви работи. Добро би било да се носи и патничко осигурување кое што би покрило некои основни, значи лекарски осигурувања, зошто сега нели, не дај Боже, никогаш не знаеме. Никогаш така, не се знае. Човек на одмор, па не знаете дали и... со детето, дали со возрастниот нешто може да искрсне. Добра идеја е и да не се оди во некое ептен рурално место, да се оди во некое место каде што имаме во близина некоја болничка установа, во најмала мера општ лекар кој што може да даде некои вообичаени совети, меѓутоа да се избегнува премногу некоја средина кај што на километри не може да се најде болничка средина, значи тоа е вообичаен совет значи за трудниците. Така да и доколку станува збор за една добра нормална бременост, како дома, така и на одмор ќе си значи, се однесуваат, ќе си се релаксираат и пријатно да си го поминат сето тоа. Меѓутоа да бидат внимателни. Бременоста е физиолошка состојба, значи така треба и да ја третираме. Не сме болни, нели само сме бремени со тоа што секако пред одмор треба да се посети гинеколог,
да се направат вообичаените пригледи, ехо преглед, да се пригледа евентуално и должината на цервикалниот канал, дали е таа компетентна, микробиолошки бриеви да бидат завршени, да немаме присуство на некои инфекции и слични работи, доколку трудницата се чувствува подготвена, се чувствува здраво и витално и сака да оди на одмор, треба да оди на одмор, да ужива со своето семејство, може би има и другото дете тука, нели, на кое што треба да му посвети внимание на одмор и така натака. Така да во однос на одморот и патувањето, доколку патуваме на кратки... На превозното средство? Па, за кратки релации, овдека ние од Македонија одиме најчесто, да речеме, со автомобил на близките дестинации. Во автомобилот најважно е, значи, трудницата, без разлика дали она мисли дека чувствува дискомфорт, појас. Значи, обавезно, треба да се стаи, да речеме, ако има дискомфорт под стомакот, преку рамото, постојано да биде, освен на кратките паузи кога се излегува, заради тоа што стомакот нели е најизбоченото место, не мора да дојде до судар и до нагло кочење, сите тие работни, доволно е торзија, значи, и благ удар на стомакот и самиот стрес што ќе се доживе е доволно стресен, а не пак некоја си сообраќајка. Дефинитивно појасот штити, доколку не може трудницата позади возачот да седи, дека седи слободно напред, меѓутоа со возачот. Доколку се патува по долго време, добро би било на час и половина да се прават паузи по 10 на 15 минути, да се оди во тоалет, премногу, нели, да не се чува урината ако дојде на нагон за мокрење и тие работи. Тоа е потешко да се изведе со автобус ако некаде се патува, заради тоа и автобусот би било, да речеме, најнекомфорното превозно средство во текот на бременоста, меѓутоа сега некои трудници немаат избор, не може да им забраниме доколку све оке да не одат со автобус, ке замолат, значи, почести да има одмори за да може основна хигиена да се изврши и слични работи. Најубаво би било патувањето во вториот семестар, триместар помеѓу 14 и 28 недела, кој веќе сме надминале на прв триместар и почетниот стрес и страх, како ќе тргне бременоста, а се уште не сме во третиот триместар, кај што сме огроми. Така да, во врска и со авион, да кажам дека и најголемиот број од превозни компании дозволуваат патување до 28 недела. Со дозвол од лекари може и некоја подоцнежна до кај 33-та, 4-та гестацијска недела, меѓутоа во специјални случаи, доколку е необходно. Се препорачува да седи трудницата во предниот дел на авионот, најбезбеден и најмалку се чувствуваат турбуленциите, промена на притисоците и слично. Така да, доколку е неризична бременост, слободно може и да се отпатува некаде со авион. Така. Во секој случај препораките се да не се одбираат најдалечните дестинации, така ќе се остави тоа за некоја следна година кога така ќе може да се ужива. Да ги слушнеме гледачите, па продолжуваме со вашите совети и препораки. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме. А јас поздрав за вас и до докторката. Јас сме на мајка. Керка ми не е во, мислам, породена е пред на недела. Ме интересира за отоците на нозете, се уште и стојат. Многу имаше големи отоци. Кога се породи царски рез и се симна, после другиот ден повторно од листовите према стапалата. Докторот ти вика да не јади солено. Она никога солено не јадела. Што треба да прави за да и се симнат отоците? А рековте сега е брзо породена? Сега е породена предедна недела. Предедна недела, така. Да. Добро. Добро. Ако треба и дополнително, ќе поставите прашање за една поцелосна и комплетна слика за состојбата. Добро, вака, за ќе одговорам и на пациент, на гледачката. Со тоа што да напоменам, отоците може да бидат различни во бременоста. Едни се тие физиолошки, ортостатски, кои што ќе се навратам на нив на темата во летните одмори. Другите отоци се оние кои што се предизвикани од губиток на протеини, изурината, со покачен крвен притисок и со други некои компликации во бременоста. Така да, за гледачката една недела после породување не е многу долг период,
треба да помине уште некое време тие да се ресорбира, да се измократ, евентуално да се процени, да се испита протеинскиот статус на пациентката, да не е хипопротеинемична, хипоалбуминемична. Тука се советува, значи, храна богата со протеини за васкуларното корито да ги повлече во себе течностите. Така да оваа ситуација не е алармантна за некое време, да не кажам сега точно денове, меѓутоа во текот на овој месец сигурно ќе дојде до спаднување на отоците. Се препорачува, значи, конзумација на големи количини вода, сол да се избегнува, меѓутоа не комплетно, важна е солта во нашиот организам, значи, секако да се прават некој ако е споразумена со царски рез не може сега да вежба, не е толку мобилна, меѓутоа во креветот и кога станува некои лесни вежби на флексија, екстензија на ногата, на стапалото да се раздвижи таа мускулатура, така да тие ќе спаднат сигурно следниот месец воопшто да не се секираат. Така, доколку остане состојбата ќе се посети лекар во секој случај и за брзо време веројатно ќе си дојде она редовна контрола после породувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Вас и до докторката. Ви благодариме. Имам едно прашање. Имам едно детенце и од кога наполни една годинка ми се појави Бартолијева жлеза. И веќе ја имам 4 години, а планирам и друга бременост. Па сакам да ја прашам докторката дали нешто би ми штетело на бременоста или дали да ја отстранам прво, па не знам што да правам. Да, прашаме дали е бол. Да, дали е болна жлездата, црвена, дали некогаш пукнала нешто или само го ја чувствувате како оток? Па, да, болна е кога ќе се воспали и ми се поддува, ми се појавува црвенило плюс болката, нели? Секако тоа. Е, сега, секогаш не ми е воспалена, но да кажеме во двата месеци еднаш, сега поредко, а на почетокот, значи, почесто ми се воспалуваше. Окей. Добро. А што ќе ми предложите? Така. Значи, Бартолинијава жлезда, воспаление, значи, на жлездата што се наоѓа во предворијето на вагината, е често гинеколошко заболување. Со оглед на тоа дека често ви се воспалува, веќе имате некое време, сигурно ја прегледал веќе лекар, меѓутоа доколку не ја прегледал, треба да се отиде на гинеколог, да се процени кога не е добро е да не е во акутна фаза, значи. Тоа е една кратка интервенција, во краткотрајна интравенска анестезија, лесно се отстранува, значи, жлездата или цистата на жлездата, така да со оглед на тоа дека има тенденција да се воспалува, советот би бил подобро да се извади пред следната бременост. Така. Ви благодарам. Ете така, ви благодарим и ние вам за јавувањето и да го слушнеме следниот гледач. Повелете, добар ден. Да. Добар ден. Добар ден. Јас јавам да ве поздравам. Ви благодариме. И да кажам за една гледачка претходно. Има висти случај со отечена нога во првата бременост. И пијав јогурт и докторот ми вика крушки. Од круши отокот не снема. Ако може да помогна нешто. Ете. Само едната нога ви било отечена или двете? Како? Цело беше отечена, мезо во првата бременост. Аха, во текот на бременост имавте отоци, така тоа сакате да кажете, и да. И после многу јогурт и круши, сокот круши, што и да е. Така. И поздрав многу. Добро, ви благодариме за јавувањето, како совет и препорака, како гледачката го надминала проблемот со отоците. Па ние ќе се надоврземе, отоците во текот на бременоста и на рацете и на нозете се честа појава, посебно пак во летниот период. Да. Како да се справат трудниците со сето тоа? Во лето отуците се поизразени ради физиологијата, значи при поголемите надворешни, значи, температури. Нашата исто телесна температура има тенденција да се качува, организмот тоа го регулира со вазодилатација, значи со перспирација. Се потиме, крвните садови се шират, значи таа ексесивна топлина да се да излезе, нели, од нашето тело, ради тоа и повеќе и мокриме, да речеме. Со тоа паѓа, значи, притисокот.
И имаме послаб доток, значи, на крвта од долните екстремитети према горе, исто се случува и со рацете. Значи, тоа би биле некои физиолошки отоци или едеми, кои што се ортостатски, тоа значи дека се зголемуваат при долго стоење, например, во едно место, кон крајот на денот и слично, и вообичаено се повлекуваат по 30 до 60 минути одмор. Истото и се препорачува, значи, доколку се склони на тоа трудниците, особено во лето, по неколку часови, дали седење, канцеларска работа, дали стоење тие работи, да бар не мора, и ако немаат можност на работно место да легнат, бар некој половина час на некој столче или ништо малце да ги дигнат нозете. А секако, кога се дома, во попладневниот одмор и во вечерниот, да бидат малку елевирани, значи малце подподигнати нозете на некоја пирница или некоја подлога, за крвта полесно да се враќа од екстремитетите нагоре. Заедно со тоа се препорачува, значи, затоа да не се носи некоја облека што стега, чорапи, обувки, поготово да не се носи некоја облека што стега во половината. Исто така и за отуците, доколку имате, се појавува, значи, тоа што е накид, прстени што се носат, доколку се гледа дека тие отуци се зголемуваат и дека така ќе биде, да речеме, во текот на бременоста, добро би било со време да се извадат, пошто на вистина после може да дојде до треба да се сече тој накид и тие работи, значи да не се носи ништо што ќе стега и дополнително што ќе компрометира циркулацијата. Значи, тоа е едниот тип физиолошки отоци. Другиот што го напоменав кога и одговарав на гледачката, се тие, да речеме, патолошки отоци кои што се јавуваат заради губење на протеини. Веќе е друга причина. И тоа е она што треба да го внимаваат трудниците. Често се случува преклопување на двете состојби, да почне со нешто што се викаат физиолошки отоци, за после да се, не дека произлегува од едното другото, меѓутоа да се спојат или да се накалемат други состојби. Препораката е заради тоа да се прави урина седимент, бар еднаш месечно, да се гледа, значи, дали има протеини во урината, да се мери крвниот притисок, заради тоа што ова состојба, како имаме протеини во урината, често доаѓа и со покачен крвен притисок, значи да се внимава во смисла да се прави разлика дали се тие физиолошки отеци или може се во склоп на некоја потенцијална сериозна здравствена состојба. Така, и при оние редовни месечни прегледи што ги прави трудницата, лекарот нели ќе процени? Тоа е, мислам, најдобро може и да види. Така, се проценува и според изгледот и анамнестички, дали тој се повлекува, значи физиолошките последневен одмор би се повлекле, тие што се предизвикани од помали протеини остануваат, тести се, значи според лабораториските анализи и останатите параметри, значи ќе се процени што дополнително треба и како да се однесува процентот. И мекоста, тврдината, веројатно, нели, со рака, со прстува, ќе се допре, така, веројатно се... И тие се зголемуваат, стануваат и на друго тело, кај, да речеме, трудниците во обичаните отоци се доле на стапалото, околу буждот, евентуално на подколеницата или на прстите, не се многу во остатокот од телото. Така. По поглед на дехидратацијата, дехидрирањето, опасно е за секој човек. Не смееме да дозволиме да дехидрираме. Дали е поопасно кај трудницата? Што треба да направи во тој момент, како да се спречи, заради што би можело да дојде? Така, сега во летниот период трудницата не може само да дехидрира, не само на плажа, него и во шопинг мол да отиде во Грција, так, пред да отиде на плажа. Може да се заборави што се вели, да не се напие, да не конзумира доволно течности, па после промената од климатизирани во топли услови, во кола и така натака, доволно е не само дехидратација, него и топлотен удар некој да се случи. Зошто е важна, значи, течноста, нели, реков дека за да ја намалиме телесната, односно да ја држиме телесната температура, се потиме, со тоа се губиме течност, губиме електролити. Така да на секој час и половина поминати надвор на сонце би требало по една, бар по една чаша вода. Значи, добро би било освен водата,
некои оние што се со електролити или спортски напитоци, часа сок од портокал или млеко, значи што ќе ги регулираат електролитите што ги губиме со потењето. Дехидратацијата може да биде опасна во смисла дека кога сме дехидрирани, организмот лачи еден хормон кој што е многу сличен на хормонот кој што се лачи пред породување кога почнуваат контракциите на матката, така да со дехидратација и со зголемена телесна температура ризикуваме и правиме една состојба која може да биде ризична за предвремени контракции и слично. Кога трудницата ќе се почувствува, значи дека едноставно не е добро, дека се уморува, дека стомакот повеќе се стега, дека треба значи да се повлече во разладена просторија, да се напие чаша вода, помага дури да се стави некоја ладна облака крпа дали на челото, дали на вратот, така да конзумирањето на течности, особено во летниот период, е особено важно да не се занемари, многу полесно може да се дојде до дехидратација отколку што ние вообичаено мислиме. Така да, и зошто да се доведуваат во состојба тоа да биде опасност и за нив и за плодот. Генерално, нели препораките во летниот период, како велат лекарите, хронично болните да си ја земаат пропишаната терапија, трудниците да внимаваат, па дури да бидат ослободени од работните обврски оние кои што се уште одат на работа. Тоа е токму заради тие причини за да се заштити и самата трудница да не е изложена на сите тие надворешни влијанија и сите тие високи температури. Кога се оди на одмор, можни се некогаш и алергиски реакции, така, дали од каснување убот од инсекти или пак од нешто друго. Да. Што во такви случаи? Алергиските реакции не само од инсекти, него веќе се повеќе алергијата на сонце, да речеме. Си, так. Така да она препорука за мачкање 20 до 30 минути пред експозиција на сонце со фактор до над 30 фактор. Поготово ради тоа што трудниците и трудниците во времено се лачи повеќе хормонот меланин, кој што е одговорен за пигментацијата и може да се хиперпигментираат на надусниците, на чело, на обрези, на физиолошка линија што се наоѓа помеѓу папокот до долниот дел, посредишниот дел на стомакот и други. Значи, за да се избегнат сите тие работи со хиперпигментација, кои што вообичаено би требале да исчезнат после летото и после обелувањето на кожата и породувањето, меѓутоа знае некогаш и да се повторуваат при следна експозиција на сонце, така да многу внимателно, недиректно изложување на сонце со фактор за лице пееска, со научари за сонце, како што реков, шешир со широк обод. И исто така, кожата може да биде многу сензитивна, посензитивна е во тек на бременоста ради хормоните. Не би требало да се комбинира заедно со некои спрејови, парфеми или такви работи. Добро е да се носи, сега има по аптеки, спрејови со обична вода, како за разладување, така и за пот. Кај трудниците, поради големиот обемот на стомакот и градите што се привиткуваат, може во тој баш регион, како јадеш, црвенило, слично на оној пеленски раш, што го вика. Така да советот се нели туширање и бришење со тапкање тие места да бидат значи суви, да биде важно да се хидрира кожата постојано, така тоа да се хидрира, меѓутоа да нема, ако се примети пот или нешто друго, да се бришат тие места, да нема директен контакт, нели контактот кожата со кожа постои, меѓутоа таму почесто се поти, може по непријатни црвенила, екцематозни состојби, присутни со јадеш и така натака. Така да тоа може да биде исто така дискомфорт за трудницата.
Може да се случат, нели, секојдневно убоди од инсекти на плажи, ради, нели, носење на овошје, сладки производи, привлекуваат оси, пчели и слични инсекти, кои што сега, доколку трудницата не е алергична, имунијот одговор би бил сличен, меѓутоа може да биде и понагласен. Препораката е веднаш на местото да се стави лед, значи ледот ја намалува инфламацијата и ќе го контролира убодот, доколку тоа е локализиран, нормално црвен, како, нели, ако претходна е каснала оса, ако не е нешто повеќе од тоа, со ледот некој време ќе помине и болката, и отокот, евентуално синопен или кортикостероид некој. Е сега, доколку таа реакција се шири, не де Боже, може да стане и системска реакција, некои трудници се алергични, значи на убоди од инсекти, освен што ќе се стави лед, и особено ако тој убод негде е во предел на врат, на глава, во принцип веднаш треба да се побара лекарска помош, и секако помошта е вообичаена, иста е како и за нетруден пациент. Значи може да се и кортикостероиди, и антихистаминици, и други препарати што се користат при алергиски реакции, воопшто да нема недоумица трудницата, ако дојде во некоја таква ситуација, не смее ништо, дека е живото загрозувачка или слично, пошто може да биде. Значи, да нема двоумажа нешто да забранува на лекарот, ама чекайте, трудна сум, треба не, да се остави на лекарот тоа што мисли да се направи како за ситуација за анафилактичен шок. Така да, и се трудници, нели, како да избегнат уботот досели каснување, да овошето да не се остава, нели, тука, да не се јаде, да речеме, на плажа да се седили, ако се, да биде затворено и сите тие работи. И при себе, нели, да се носи некој синопен, некој кортико, бар локално, и затоа е препораката, бар да биде во некое место каде што ќе има евентуално ординација на општ лекар. Така, така, да. Да ги слушнеме повторно гледачите. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Поздрав до студиото и гостинката. Ви благодариме. Јас не сум трудница, јас сум 60 години. Добро. Жена, имам проблеми со спуштена бешика, имам Сјоген синдром, така и сушеност, и секогаш имам мака во после мокрењето, која ќе се избришам, ме печи, ми лути. Примав овестин мас без за операција да пробам да се подигни бешиката. Па, прво кај Илиев, кај Баджаков, требаше вагинално, меѓутоа поминато 10 година и сега и после. На крај отидо во државна болница и ми предложија операција преку стомак и околу 1200 евра да се плати. Јас не знам во државна болница дали треба да се плаќа пари за да толкава операција. Вика, социјалното ќе те ги врати. И отидо во социјално, вика, какво враќање, вика, кој ве лажил, вика, не може тоа ни да се случи. Сега работата е без јаска една докторка, мислам гинеколог, ми рече да земам едни чепчиња од кантарион. И на вистина тие ми помогаа како лек, значи може би создадоа влажност вагинален, така да веќе немам толку промени. Сега имам висок притисок, ако може и некој апарат, ако не ги доделите. Така, добро. Ви благодариме за јавувањето. Знаете, апаратот за крвен притисок го доделуваме веднаш по вестите. Веќе, доколку редовно не следите, знаете каков ни е протоколот и процедурата. Ова што ни го каже гледачката, добро, ни ја објасни состојбата. Рече дека има некакво веќе подобрување. Добро, кратко ќе кажам, она, нели, си пати од некој хроничен проблем, што е социјален проблем и кој што ќе треба да се реши, нели, сега од студио не можеме точно да тврдиме каква е состојбата, каква е каков оперативен зафат е најадекватен за незе. Сикако во нашата болница има стручни лекари за оваа проблематика, слободно може да се обрати. Во однос сега, она има сувост, таа бишика што се спушта е, да речеме, и од атрофија, плюс од возраста. И ако се спушта многу, доаѓа и до надворешната, да речеме, средина, каде што е подложна на ерозија, на јадеж, на чешење, во склоп на состојбата со спад на генитални органи. Кантарионот помогнал ради тоа што
направил маст, ги залечил, да речеме, раничките и сите тие работи, така да спомне и Шојгер синдром, дека имала сосувост. Не лачат жлездите се да не навлагам во синдромот. Така. Тоа е дополнителен проблем што го има жената. Да се обрати кај некој од нашите лекари, сигурно ќе ја помогнат така, во врска со проблем. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден и за вас повелете. Добар ден. Ве слушаме. Јас сум 4 месеца бремена. Значи, починав да крвам веќе 2 недели. И отидов на гинеколог и ми кажа дека од простилката сум имала крварени. Дали е тоа нешто страшно или не знам, сакам да ја прашам докторката. Имам многу саклет, многу телото ми пари, а немам температура. Што? Што имате? Како последното? Телото ми е жешко, телото внатрешно. Имате температура? Аха, да, так. Да. Добро, добро. Толку. Добро, вака. Значи, во врска со 4 месец, предпоставувам тоа дека е 15-16 недела, крварењето само не разбрав колку време траело, или сте не се исклучили? Да. Дали сте се уште на линија? Или... Да, две недели веќе. 2 недели имате веќе крварење? Да. Добро, примат. Значи, во овакви ситуации, кога има се препорачува нели, терапија од гинеколог, заедно со мирување и боледување во домашни услови, контрола на ситуацијата, дали е опасно или не, вака тука не може да се, да се каже сигурно без преглед. Често со мирување и со соодветна терапија, овие состојби се санираат и бременоста продолжува уредно до крајот, меѓутоа ќе треба да се следи со строги инструкции од гинекологот. Во врска со тоа внатрешна температура што ја чувствувате, тоа е вообичаен некој симптом кај трудниците, со оглед на тоа ако ме следевте од почеток и самата трудница во бременоста има за нијанса покачена телесна температура од останатата популација и не само тоа, целиот метаболизам е убрзан, повеќе крв имаме во организмот, така да тоа чувство внатрешно дека гориме или топлина горим, и сите така, тие работи е ништо невообичаено и тоа е нешто со кое што ќе треба да се навикне во неколку наредни месеци што престојат и е пропратна појава од бременост. Така, добар ден и за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден. Бремена сум 33-та недела. 30? И околу 3 дена имам премногу интензивна кашлица. Значи пробав со сирупи, со мукоплант, марисол, чаеви, супи, инхалации, но ништо не помага. И почна и како болке во стомакот да чувствам, па ми е страх да не случајно дојде до некој предвремено породување или не знам. Дали некој совет дадете некој друг може? Да, совет и препорака во секој случај ќе слушнете. Доволно беше ова, доктор Ирина? Да. Добро. Добро, значи 33-та недела да. Со кашлица. Кашлицата, ако е интензивна, знае да ги активира мускулите, значи од стомакот и самото стигање на стомачната мускулатура предизвикува болки и слични работи. Така да таа треба да се санира, знаат тие болки да бидат непријатни, да доведат до предвремени контракции и слично. Со оглед на тоа дека примала сиропи и слично, треба да се направат евентуално бриз од грло, однос, да ја преструша доктор пулмолог, да препорача евентуално антибиотска терапија доколку не се санира тоа доколку има потреба, ако се сомнева за бактериска инфекција или слично, треба да се утврди етиологијата на кашлицата и соодветно да се третира. Нека не се плаши сега ако покашлу уште некој ден, тоа не може да помине веројатно преку ноќ. Ако е боли, кога ќе кашла, кога ќе се напиња, да си го држи стомакот према себе, за да не се оптоваруваат толку стомачните мускули. Тоа би било советот во однос на справувањето со кашлицата, а лечењето е етиолошко. Така. И на оние едукативни предавања кои што ги имате редовно во вашата болница, во клиничката болница Џибадем Систина, веројатно трудниците поставуваат најразлични прашања и ги бараат советите од вас гинеколозите како полесно, поубаво да ја поминат бременоста и конкретно еве периодов сега летниот. Има ли разлика? Поисплашени, порелаксирани, поопуштени, похрабри, понехрабри?
Па како не, сега нели многу зависни, зависи која бременост е поред. Секако првородките најчесто се тие што се поуплашени, меѓутоа може да се случи и второродка или повеќе родка која што имало некоја лошо искуство со претходната бременост да биде уште поисплашена од нив. Од каде доаѓа таа уплашеност ради тоа што, да речеме, денешниот однос кон бременоста не е ист како во минатото, кога се раѓале повеќе деца, сега се раѓаат едно, две, три деца и нели сакаме се да помине во најдобар ред. Тоа што трудниците нели го слушаат од, да речеме, по медиумите, по социјални мрежи и така натаму за случки, за нешто што му се случило на некој, за некоја болест. Во суштина сите тие работи се ретки. Сега ние имаме подобра покриеност социјална, па по-лесно стигаат и информации до нас. Меѓутоа, по голема веројатноста, една трудница што ни доаѓа до преглед да биде најнормална трудница со вообичаена здрава бременост, отколку нешто да не биде во ред. Меѓутоа, секако, затоа се тие редовни прегледи кои што ќе го утврдат истото. Так. Премногу информации имаат на располагање. Многу информации. Многуте информации можат негативниот ефект да го дадат, нели, читајки, слушајки, па затоа и тој може би страф, ама затоа сте вие лекарите тука, нели, за да ги... Да, читат тие информации, не дека има, дека не се точни сите информации на интернет, далеко од тоа, меѓутоа се многу често лошо интерпретирани, надвор од контекст, нели, присвојување на симптоми што, што не постојат, или некој неоправдан страв за некои минорни или нормални работи што се случуваат во бременоста. Значи, не може да очекува трудницата дека нема да има никаква промена, дека нигде нема да ја заболи, да ја штрекне, да не чувствува тежина и сите тие работи. Така да и на предавањето и во ординациите гинеколошки ние постојано ги објаснуваме манифестациите на нормалната бременост и што во која недела од растот и развојот на бременоста да треба очекува, да, така, да очекуваат. А и секоја бременост е различна, секако, нели? Да, затоа се гледа индивидуално. Последното јавување за денеска, да ве слушнеме и вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Се јавувам за една информација. Ајде. Дали можете да ми дадете информација една нормална бременост, дали ги и... има 40 недели се одржи или не, или е дезинформација. Аха, добро. Само пред да го слушнете одговорот, должината вам ви го доделуваме. На така, на вам... неделите колку се движи. Така, ќе слушнете веднаш од доктор Ирина, само предходно вам ви го доделуваме пакет од производи од Алкалоид, чаеви, јатки, суво овошје и билни капки хербал. Повелете во нашата телевизија за да си го земете овој подарок од визита и од Алкалоид. Здравијето пред се и секогаш здравијето на прво место. Е, токму и ова прашање на гледачката е поврзано одговорот ќе им помогне да ни одговорат точно и на прашањето што ние после емисијата им го поставуваме. Значи, нормална терминска бременост трае, значи, се влага и вака по-конкретно за народот да разбере. Во термин трудницата е веќе од 37-та недела, народски е тоа 9-ти месец, лекарски е тоа 10 лунарни месеци, ние рачунаме, до 42-та недела. Меѓутоа, терминот кој што го кажуваме, често знаат трудниците да го кажат како краен термин, тоа во суштина е веројатниот термин. Тоа е 40-тата недела, значи од денот на последната менструација или 280 денови. Значи, веројатниот термин би бил 40 недели, а трудницата е во термин помеѓу 37-та и 42-та гестацијска така, недела. Таа дилема секогаш кај нас е, ние велиме 9 месеци, медицински се вели да, 40 да, недели да. И тука е зошто е таа разлика. Дилемата, така, разликата да. Е заради тоа што народот оној месец каде не знае дека е бремена од последната менструација, да. Не го рачуна. А ние договорно, значи, може да се рачуна бременоста и од
денот на концепција и така натака, меѓутоа генерално земено е дека се рачуна од првиот ден од последната менструација кога почнала. Народот не го рачуна тој месец, ние докторите го рачунаме. Ради тоа е таа дискрепанца во однос на неделите. И сосема за крај, доктор Ирена, во најкратки црти само пливањето не го споменавме, така? Да, не го спомнавме пливањето. Дали во базен, дали во езеро, дали во море? Значи пливањето само по себе во бременоста е најубавата работа што може од физичка активност да ја прави, значи трудницата, ради тоа што нели во вода се чувствуваме бестежински, се смалува тежината, притисокот на ишјадичните нерви, вежби кои што можеби потешко би се правеле на суво во вода, може нели и нога да се дига и да се врти и така натака, може слободно значи да се плива. Вообичаено кажуваме дека пливањето во море е препорачливо, отворено море, дека не е препорачливо во непроточни води и во базен. Меѓутоа сега од друга страна па базените се хлорираат и се дезинфицираат и не би требало да имаат патогени микроорганизми, меѓутоа со оглед на тоа дека ние не знаеме кој хотел како го хлорира и дезинфицира базенот и каде точно одиме во кој каков базен би се капеле, сепак останува препорака за избегнување на пливање во базени, пливање на инфекции, заради инфекции. Многу луѓе во нели во помал простор и така натама, сепак друго е нели море и самата сол има лековито дејство и дезинфекција и се препорачува доколку трудницата е во можност да плива во море. Сега нормално нели тоа што го спомнавме да се избегнуваат тие ударни саати на топло време, меѓутоа како и повторно умерено нека биде, така? Нема да плива маратон сега кој жената, меѓутоа она не доди многу далеку, нормално пливање тука што може да биде апсолутно корисно за нејзината целокупна психофизичка состојба и мускулатура, се препорачува. Така, да. Ви благодарам што ни бевте на визита денеска и што до сите трудници ги опативте овие совети и информации кои ќе бидат практични за нив, посебно оние кои што се подготвуваат да заминат на одбор. Благодарам на поканата уште еднаш. Да.